и се извинуваме што ета на некој начин ти го прекршивме сонот, меѓутоа за добро е. Нема проблем, нема проблем. Јас сум тука за вас во секое време. Браво. Кажи ми, дремна малце, спиеше пред интервју? Не, да ви кажам право, немам дремнато затоа што овие дена е многу возбудливо и така да повеќе ме интересира што ќе напишат порталите и како ќе биде реакцијата на публиката, одошто што спијање баш сега во моментов. А во Австралија е сега пролет, што значи малку потопло време? Сега е лето тука. А лето, да. Значи ви одите на плажа, ние одиме на болница со грип. Да, така е. Ние одиме на плажа, многу е жешко, 35-45 степени така. Не се трпи натаму, нели? Не се трпи. Ти си битолчанец, затоа и малку на битолски ти кажувам. Предпоставам дека деновиве Македонија е горда во секој случај, ама битолчани, твоите сограѓани исто така се премногу горди, затоа што ти со она што го правиш, привлечено такво големо внимание што буквално не остана рамнодишни никој од порталите. И деновиве актуелна веста дека ова е, вака звучи насловот, ајде, ова е македонецот кој што во Доха го привлече вниманието на сите патници. И потоа читаш текст дека Христијан е од Битола, во моментов живее во Австралија, Христијан свири пијано на аеродром и Христијан имаше концерт на негова желба на аеродромот во Доха. Среќен си? Така е. Да, многу сум среќен, многу сум почестен, многу сум среќен, многу сум возбуден што можам да ја пренесам македонската музика, балканската музика, балканскиот мелоз, но исто и другите жанрови музички на толку голем аудиториум како што е аеродромот во Доха, конкретно во овој случај. Колку патници беа во околината? О, многу, да ви кажам право, во тој момент дури спирев, имаше многу патници. Едни седеа во ресторанот, а другите нормално само гледа и одеа за да го фатат нивниот лет. А дали доби многу аплаузи? Како реагираше публиката? Имаше ли после некои луѓе кои што со воодушевување ти приоѓаа, ти честитаа, сакаа да се фотографираат со тебе? Како изгледаше целиот тој момент? Да, апсолутно. Имаше многу луѓе кои што сакаа да се фотографираат со мене. Ме прашуваа од каде сум, ме прашуваа исто дали можеш да испириш ова, дали можеш да испириш она. Така. Кажи ми, му отсвири некој македонско оро во Доха? Да, му отсвирив, значи го испирив касапското оро, а во тоа видео што го објавив, значи овие дена, а во другото видео ја испирив Јовано Јованке и Битола мој роден крај. Секако без тие песни не може нигде да се оди. тие се нашиот заштитен знак како македонци. Имате супер интернет во Австралија? Па да, јас мислам дека имаме супер интернет. Како е? Не, се слушаме добро, не? Одлично те слушаме. Предпоставам дека и ти нас. Да. А и нашиот не добар, сме лоши, да. Ние имаме супер интернет. Имаме и езерце во Скопје, едно малечко. Можеш да дојдеш, да. Се бањаме зимно време која потонуваме. Кажи ми како... Нема проблем. Ти недостига ли Македонија, ме интересира? Па да, ми недостига Македонија затоа што јас таму бев израснат. Во Битола сум израснат, сум завршил основно нижо и средно музичко училиште, сум пеел на детски фестивали. И има многу другари, роднини, пријатели од улицата, од основно училиште, од нижо, од средно, од секаде. Значи има многу пријатели и нормално ми недостасуваат само луѓето туку и самата околина, самиот град и така. Храната, тавче, гравче, сарми. Храната нормално, да, така е. А кога замина во Австралија, на колку години после средно? Не. Јас заминав во Австралија на 14 години, значи тоа беше во 2003 година. Така.
Спасија ми вика, кажа, кажа, деме, јас не те слушам, знаеш. Нема проблем, ќе повторим. Не, јас те слушам внимателно, меѓутоа тој момент веројатно ми испари. Работиш како пианист на аеродром. Тоа е нешто што искрено прв пат слушнав дека воопшто постои како работна позиција. Ова е нешто ново и во Австралија или ова е нешто што си го практикуваат веќе таму? Не, ова е нешто ново во Австралија. Значи, јас не сум слушнал во другите градови низ Австралија да има пианист. Така да јас кога почнав да работам бев првиот и единствен. Значи, немаат никој друг, само јас де. И ми причинуваше огромно задоволство. Значи, таму работев 3 години и среќавав различни луѓе од различни националности. И сето тоа беше многу возбудливо за мене, нормално, пред толку голем аудиториум. А верувам дека е огромна чест, бидејќи нели сите патници некако не на секој му е пријатно кога патува со авион и ти си тука да ги опуштиш воедно, да им пренесеш една убава атмосфера и енергија и да им го разубавиш летот од друга страна. И да, точно. Чест. Така е. Пошто знам дека фаќањето на авион или возењето во авион, да бидам по-конкретен, може да биде многу стресно со тие турбуленции и такви работи. Значи, затоа се обидував, значи, да свирам на почетокот релаксирачка музика, како Шопен, како музиката од Walt Disney, некоја класична музика, за потоа да одам чекор по чекор со по-ритмичка музика и по-гласна музика. Значи, јас сакав да ми биде целта да пополека, така да ги опуштувам луѓето. А на која музика најмногу реагираат? Па реагираат најмногу на турската музика, на српската музика, на македонската музика нормално, на хрватската, на некој чочек, на некој чочек. Да, на Адел, на Алиша Кис, на Фрэнк Синатра, на Дин Мартин, на Девид Гета. Значи, на се, буквално австралијаните и сите патници сакаат секако битна музика. И како изгледа еден твој работен ден? Доаѓаш на аеродром, седуваш и колку време свириш? Свирам 4 сати. Без престан? Имам така престан пауза 15 минути. За кафе. Можам да имам 15 минути пауза, да. Инаку свирам во тој период и така, значи го започнувам денот со релаксирачка музика, значи тивка музика и постепено го билдам репертоарот за негде кај третиот час или четвртиот час веќе да почнам со македонска музика, со српско коло и така. И со играње одат во авион, а? Па да, со играње. А секако тука не изостануваат и бакшишите кои ги примам. Браво. За похвала е сето тоа. Со сако си таму, со сако. Да. Христијан, морам да ти напоменам дека навистина сме горди ние во Македонија на тебе, особено што еден млад човек во Австралија остава големи траги. Ти си првиот македонец кој што во Австралија и првиот човек воедно свири на пијано во аеродром, на аеродром односно, и верувам дека е чест и задоволство, верувам дека и твоите се гордеат и твоите најблиски се разбери пријатели. И не можеме да останеме рамнодушни на сето тоа и аплауз заслужуваш и секоја чест. Благодарам многу за убавите зборови. Значи, праќам големи поздрави до сите ваши гледачи, до цела Македонија. И јас сум многу почестен што направивме едно интервју, значи, и одговорив на вашите прашања во врска со работата на аеродром. И верувате дека се уште имам интервјуа закажано, но нема баш толку добар интернет. Но тоа ќе се среди, па ќе почнам, значи, со промоција на клипот. Се надевам во Германија, во Шпанија, во Турција и во Италија. Ќе видиме како ќе реагираат.
како ќе реагира и таа публика. Ми се допаѓаат твоите цели. Ова што го кажа Спасија, секоја чест не значи дека тука ќе те оставиме да спиеш. Не, имаме уште неколку прашања. Каже ми, на кое место живееш во Австралија и дали во околината имаш македонци? Што правите таму? Како се одвива секојдневието? Многу ли е различно од тука? Значи, јас сум роден во на место, значи во населба во Мелбурн, каде што има многу македонци, таа е населбата Престон, која се наоѓа во источните преградија на Мелбурн, но сега јас живеам во западните преградија на Мелбурн, каде што нема толку многу македонци, туку сме помешани балканци и други националности. Е, сега да ви одговорам на прашањето каков е животот. Па, животот е овде малку поразличен, значи, како да ви објаснам, од понеделник до петок секој работи, децата одат на училиште, викендот кога доаѓа можеш да одмориш, да одеш во шопинг центар и така малку да се релаксираш и сето тоа така се повторува. Не верувам дека има толку голема слобода како што има во Македонија, ама сепак многу е убаво да се посети градот, затоа што изобилува, значи има многу работи, имаме аквариум, имаме зоолошка градина, се имаме, значи тука. Е, сега Македонија што ни е малку далеку, ама тоа е тоа. А кога последен пат беше во Македонија? Јас последен пат бе во август. А, сега. 2018 година, да. И ти се допадна стритоите кај нас? Па да, јас битола си ја знам како онака со мижење, сакам да ви кажам, дека сите улици ги знам, се шетав било сегде и нормално свирев и таму во хотелот Епинал, каде што има клавир и во ова прилика ја искористувам да ги поздравам сите вработени во хотелот Епинал. А рекламата кој ќе ја плаќа? Австралија или Македонија? Плаќа, да, праќаме фактура во Австралија. Не знам да ви кажам право. Е, ние знаеме. Остави ни адреса само на крајот разговорот. Ке те најдеме. Што ти недостига од кајнас и ако би имал можност да бираш каде да живееш и да работиш, што би се одлучил? Па, најмногу ми недостига пријателите. Значи, пријателите, другарите. Јас имам една теорија дека најверни другари ми се од улицата, значи, другарите од улицата, другарите од основно училиште, другарите од нижо и другарите од средно училиште. Што и во теорија е така. Тоа најмногу ми недостига за Македонија, за Битола. Јас себе си би се пронаоѓал како во работно место во некоја држава како на пример во Катар каде што свирев или во Дубај или негде во Сингапур, ќе видиме, значи ќе видиме што носи времето, што носи днината, ќе видиме. Дубај немаш тротоари, тоа ќе биде проблем. Е, да. А имаш ли некоја вака желба каде би сакал освен овие градови кои што ги наброи да одсвириш, нешто што ти е неостварено, а целиш кон тоа? Па да ви кажам право, секаде, значи каде што ќе видам клавир, мене ми е голема желба да свирам, да видам луѓето како реагираат, па малку да правам, значи промени во репертоарот, значи иако го усвирев на пример Касапското оро во Катар, во Дока, па сега на некое друго место ќе свирам нешто друго македонско. Или пак ќе свирам 15 минути, или 20 минути, или 30 минути македонско. Значи, сакам така да практикувам, да го променувам репертоарот и да малку да внесам поинаква атмосфера. Мислам дека ни даде супер идеја, се надевам дека гледаат и луѓе одговорни во оваа држава. Еве супер момент. Поздрав до вработените во аеродром. Ова е супер идеја како да им направиме еден навистина убав и топол пречек на сите оние кои што доаѓаат и заминуваат. Не знам дали повеќе доаѓаат или заминуваат, но тоа е веќе друга тема. Имам една молба, не знам дали е остварлива, ама јас да си пробам. Дали се слушаме добро? Да, кажете.
А дома имаш пијано, нели? Имам, имам. Во близина ти е? Па, да ви кажам, право во собата тука ми е. Во собата. Има опција некако да отидеш до таму и нешто да не освириш сега во живо или? Па може, зашто да не. Браво, Христијан! Браво! Значи, сакаме вакви луѓе. Браво! Да го видиме и тој момент. Те следиме во живо сега до собата. Да, а ние ќе се замислуваме... Да следите во живо. Да, а ние ќе се замислуваме... Да, да. Дека сме на аеродром со куфери и те чекаме. Може ли така? Не, со куфери доаѓаме на кај тебе. Ќе влеземе во тој филм. Добро, ме гледате, така? Да, да, да. Ама ноќта во Австралија добро. Некако многу светла? Да, затоа што ова е дома, значи ние... веќе многу, како да ви кажам, многу е темно надвор, а уте мораме да палиме лампи за да се гледаме нормално. Слушај, немој да му одговараш, ке те натера сега да искочиш со надвор, да видиме темница. Значи, пази! Тоа е следен предизвик, ама спасија се ме издава. Дали си спремен, кажи ми? Како? Дали си спремен? Да, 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 да. Епа, ајде да слушаме ајде да нешто во живо. Браво, браво. Јас би се извинувам малку, но ќе звуча малку стручно затоа што малку клавирот не ми е добро штиман, ќе треба да се да ми е раштиман, така да малку можете да слушните дека некои од дирките не работат. Да, не се не се почувствува тоа. А готвиш по дома? Види се, у кујна ќе треба да влезеш. Па, да ви кажам прво, мајка ми вели дека единствено што не ме научила е да готвам. Значи, можам сите работи да ги правам, но да готвам малку потешко. Ти готвиш композиции, така да, така што... Точно. И тоа е супер храна, храна на мозокот и на душата. Така е. Кога свириш македонска музика, македонски песни, а си некада далеко од Македонија, искрено ти поминуваат оние, како ги викаат... Морници? По телото, морници или како и да се рекува, чувства на така, на татковина. Да, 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 затоа што македонската музика е многу карактеристична, го има тој мелост, го има тој ритам, значи сите тие особини, сите тие карактеристики што ги има македонската музика. Јас можам директно да кажам дека ниту една музика во светот ја нема како што ја има македонската музика. И нормално тоа ме фасцинира и затоа јас секаде, значи секаде каде што одам, каде што свирам и македонска музика токму заради тоа. А ме интересира дали некогаш си се сретнал со некој наш македонец и како изгледала таа средба? Па да, на аеродром се имав сретнато со многу македонци. Се сеќавам дека се имав сретнато и со македонци кои што одеа за Скопје од културно-уметничко друштво. Никола Карев ми се чини, простете ми ако сгрешам. Има. Да, и тие кога одеа во Македонија слушнаа дека јас свирам на македонски, дојдоа да се сликат со мене, па да ме прашаа од каде сум, колку време свирам на аеродром. Да, и беше многу возбудливо. Дали сме ние првите кои што те вклучуваме после објавата на порталите вака во живо? Да, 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 вие сте првите, се надевам не и последните, значи... Вака да ме приклучувате во живо е многу убаво. Јас да ви кажам право, имав трема, јас не знаев како ќе биде се. Стварно? Посебно заради
Посебно поради интернет врските, не знае дали секи испадни како што треба, но ете, фала на Господ, се испадна добро. Кога имаме фантастични колеги кај нас тука во сите сектори, немаме проблем, знаеш, така што подобро се слушаме отколку со некој кај нас. Кај нас, знаеш, може да на планините да се изгуби интернетот. Да, точно, а тука сакам да спомнам голем поздрав до Јовица. Тој сигурно не гледа сега, да. Од вашиот тим, од вашата екипа, голем поздрав до Јовица, кој што овозможи да се реализира ова. Да, поздрав до Јовица, бе, вие битолчани сте феноменални. Тоа е тоа, што да кажем. А, имаш ли за крај нешто да кажеш на сите оние во Македонија, на твоите, на гледачите кои што не те познаваат, а сега те запознаа? Па да, сакам да кажам, значи му се обраќам на сите во Македонија кои што живеат, да прво му се заблагодарувам што ме поддржуваат толку многу, што имам толку голема гледаност на YouTube, што му се заблагодарувам и на медиумите. Значи на сите медиуми во Македонија, да не ги набројувам. Сите што објавија, значи кога можеме сите ние како луѓе, како тим, можеме ние да промениме многу работи. И ова убава вест, значи колку се пренесе во Македонија, тоа е неверојатно. Значи многу сум благодарен за тоа. И нормално ги поздравувам сите во Скопје. Значи Скопје не го знам толку градот како што ја знам Битола. Значи може да се загубам. А во Битола нормално ги поздравувам сите. Е, ние може во Битола да се загубиме. Е, да. Не, што ми имате мене како водич, нема да се изгубите. Договорено. Христијан, ти благодариме што од Австралија ексклузивно се вклучи кај нас за прв пат. Ке ти посакаме да чекориш цврсто по својот пат, да не остапуваш од ништо и да ги оствариш своите соништа. Ви благодарам и на вас, ова како ова не изгледа како Евровизија. Со приклучување од Мелбурн. За кого гласаш ти? За колку поени? Христијан, за кого гласаш ти? За Тино или за Спасија? Е, сега тешко тема. За двајца. А, браво, така треба. Ти благодариме многу. Да. Добра ноќ, утре на работа си? Не, утре одморам. А, па добро. Тогаш може уште 2 сати да имаме интервју. Нема проблем, колку се сакате. Фала ти многу, остани вака позитивен и да си го реализираш сонот во насока во која што навистина посакуваш, а многу добро тргна, така што само напред. Фала ви многу и на вас, голем поздрав до сите ваши гледачи, многу ви благодарам за интервјуто. Се надевам дека кога ќе дојдам во Скопје ќе имаме и интервју вака лице в лице, како да ви кажам, во живо, физички да дојдам, да, во живо. Те чекаме. И да, така, голем поздрав до сите вас. И многу ви благодарам. Поздрав, поздрав. Довидување, поздрав за тебе. Довидување.